Имаме уште еден дополнителен повод настрана од донаторскиот кружок. Конект слави 15 години од своето основање и секако тоа ќе го прославиме како поинаку ако не со филантропија на дело. Се чувствувам среќна и привилегирана што го работиме ова што го работиме, затоа што ја гледаме убавата страна на нашето општество. Луѓе како вас, кои што се дарежливи, кои што решаваат да одвојат од своето време, од своите ресурси, за да направат нешто за пошироко, заедничко добро, и граѓанските организации кои што ги претставуваме на кружокот, кои што наместо да седат дома и да кукаат како сѐ не чини, се самоорганизирале, нашле решенија на потребите и на проблемите и посветено работат со години да променат, да го направат животот во нашите заедници, на нашите сограѓани поубав. Кои од вас ги облекуваат панталоните во рок од една минута? Слободно, не се срамете. Здраво, јас сум Гера Трипков и ова утро, како лице со попреченост, ги облекував моите панталони дури 10 минути. Нашата мисија е: дај му на човек печурка и ќе го нахраниш за една ден, а научи го да одгледува и ќе го нахраниш за цел живот. Се одлучив својот живот да го посветам на лицата со попреченост. Причината, нели, секогаш сите имаме по нешто во животот, причината за ова беше мојот син Мартин, кој што, ако беше сега жив, ќе беше 28 години, меѓутоа беше лице кое што беше со тежок облик на церебрална парализа, меѓутоа за мене и за моето семејство тој беше најголемата среќа во нашиот живот. Верувам и на сите други родители кои што имаат деца и лица со попреченост, тие им се најголемата гордост и најголемата љубов. И токму заради Мартин и заради сите други лица кои што се наоѓаат во ете таква некаква состојба, јас решив да бидам борец за правата на лицата со попреченост и целиот свој живот да го посветам на оваа работа. 641.000 втор пат. И крај, дами и господа! Да, благодариме за прекрасната вечер, уживајте. Да ме остави со печурките. Бидејќи не оставивте ништо од коктелот, јас ќе каснам од печурките. Благодарам и се гледаме следна година, да сте живи и здрави.